Еден златен, два сребрени, два бронзени медали и едно освоено петто место е исходот на кикбокс клубот Гладиатор Фајт Штип по учеството на Купот во Босна и Херцеговина. Златото заврши во рацете на Мерт Рамаданов, кој се натпреваруваше во категорија до 37 килограми. Помлад кадет, а истовремено беше прогласен за најдобар натпреварувач на Купот, кој од три борби имаше три победи. На високото второ место завршија Марио Алексов во категорија до 63 килограми јуниор и Максим Иванов до 24 килограми пионер. Со бронза се вратија Зоки Михајловски во категорија до 40 килограми и Антонија Тасева до 47 килограми помлад кадет. Андреј Алексов на овој куп го освои петото место. Кикбокс клубот Гладиатор Фајт Штип викендот учествуваше на Балкански куп во Тешан, Босна и Херцеговина, заедно со претставници од Србија, Хрватска, Турција, Грција, Бугарија и Романија.